Личниот развој е процес или патување во кое што ние се будиме и цветаме. Фактички, учиме да спознаеме дека имаме многу поголем број на можности отколку што ние замислуваме реално. Ги учиме да ги видиме, да ги откриваме и да ги употребиме за да создадеме еден поинаков живот од оној што моментално го имаме. Ако сакаме да го промениме животот, ако сакаме да бидеме успешни, ако сакаме да постигнеме повеќе, да живееме во изобилие, напредок, нели, добро здравје и среќа, секој од нас треба да направи внатрешни промени, кои што се всушност и тема на личниот развој. Едукацијата може да биде насочена кон претприемачки вештини, кон духовност, кон коучинг, кон развој на лични вештини или кон развој на soft skills, нели, меки вештини. Целта е на сите тие вештини кои што ние ги применуваме овде да изградиме комплетни личности. Всушност, се трудиме да направиме личности кои што можат да направат разлика не само овде локално, туку и надвор во светот. Тоа се, да речеме, едукации од лични вештини, на пример, мотивација, креативност и иновативност, самодоверба, фокус, животно-работен баланс, постигнување на хармонија во сите аспекти на животот. Некако учиме вештини за да ја погледнеме целата слика или пошироката слика во која што една индивидуа или пак еден систем се наоѓа. Можеме да учиме за претприемачки вештини, што е дел од ЦЕФЕ тренинзите, од почеток, од развојот на личноста до идеја, па се до маркетиншки пласирање на таа идеја и пласирање на пазарот воопшто, учиме внатре и за финансии, да кажеме. Значи, како еден комплетен пристап кон претприемаштвото, обично се тоа тренинзи кои што се пласираат на млади луѓе, на оние луѓе кои што имаат некаков мал или среден бизнис или кои што сакаат да започнат бизнис. Можат да бидат од областа на коучинг, од областа на мотивациони говорници, од областа на било каква работа со луѓе, кои и овие вештини би требало да им донесат основа, база и знаења да тие едноставно започнат да работат со клиенти, ајде да речем. Позадината зад личниот развој е фактички ние да се ослободиме од се она што веќе го знаеме, од она што не е наше, што е научено, наметнато, и кога ќе отпаднат тие слоеви, да се погледнеме себе си онакви какви што навистина сме. Во тој контекст, мојата визија за иднината е, мислам, многу поголема од мене самата и од, мислам дека ги надминува границите на овој живот, можеби ќе поживееме долго, но ќе не надрасне. Би сакале да бидеме дел од промената што му е потребна на светот, и во неа да учествуваме максимално, колку што е тоа возможно, а возможно е многу. И би сакале таа визија да остане и за идните генерации.